Министерот за внатрешни работи Наќа Чуляв утрово ја информираше јавноста дека еден советник од неговиот кабинет е позитивен на COVID-19. Посочи дека советникот не се инфицирал додека извршувал работни задачи, односно додека бил на работното место. Последен пат бил на работа на 2 јуни, а тестот го направил на 6 јуни, кога е потврдено дека е позитивен. Последната средба им била пред повеќе од 2 недели. Министерот Чуляв додаде дека досега ниту едно лице од кабинетот на министерот не е во изолација. Од друга страна, МВР известува дека полициските службеници досега констатирале вкупно 10.299 прекршоци за неносење лична заштита на лицето, од кои 1.143 прекршоци во изминатото денонокие. Во координација со Државниот пазарен инспекторат, извршени се 427 контроли во објекти, при што се евидентирани 5 објекти каде што не ги почитувале одлуките на владата. Во текот на изминатото денонокие на територијата на целата држава, на вкупно 905 лица им се издадени решенија за изолација, а 120 лица подпишале изјави за самоизолација. Од страна на полициските службеници извршени се контроли кај лица во изолација и самоизолација, при што не се евидентирани лица кои што не ги почитувале овие мерки. Во државен карантин се спроведени 80 лица.